овој проблем сме засегнати веќе неколку години. Проблемот во тоа што немаме здравствено осигурување, немаме пензинско осигурување, се ги бараме нашите права и како родители и како вработени во градинката. Значи сите сме фамилијарни луѓе, што сме со дечиња дома, со фамилија и 10.000 денари, а и помалку кога би биле, значи тоа не се ништо, со тоа ништо не се решава, затоа ние се го бараме, сме посветени на работата и се ги бараме нашите права. Решивме од 1. февруари да не доаѓаме на работа, за ако може на некој начин да се среди проблемот. Ние како синдикат, иако не сме директно вклучени во овој штрајк, даваме целосна поддршка за нашите колешки. Апелираме до општината и до надлежните министерства брзо да се реши проблемот. Ниједна не сме вишок, значи имат помалку персонал, поиче не. Ниједна не сме вишок, сите си ги заслужиме местата, значи што ги имаме моментално.